Претстојниот викенд на 12 и 13 мај во Градскиот парк во Скопје, под мотото „Во боите на виножитото“, ќе се одржи петиот Скопски цветен фестивал во организација на јавното претпријатие „Паркови и зеленило“, а под покровителство на Град Скопје. Фестивалот ќе започне во сабота во 11 часот со цветно дефиле од фонтаната „Лотосов цвет“ и во него ќе учествуваат деца од предучилишните установи и основните училишта, облечени во боите на виножитото, кои ќе се движат низ пет различни патеки во паркот, а дефилето ќе го пратат повеќе од 200 велосипедисти. По свеченото отварање следуваат настапи на повеќе музички и драмски изведувачи, а посетителите ќе имаат можност да учествуваат и во повеќе целодневни активности, како што информираше Елизабета Георгиевска, портпарол на јавното претпријатие „Паркови и зеленило“. Целта на фестивалот е на едно место да ги собере сите љубители на цвеќето и природата. Идејата беше да се соберат на едно место сите љубители на цвеќето и љубителите на природата, љубителите на уметноста, и за сите ќе понудиме соодветни содржини. Секако се надеваме дека ќе дојдат сите генерации. Посетителите ќе можат навистина на едно место да сретнат многу цветни аранжмани, да добијат совети, нели, за сѐ што ги интересира околу одгледувањето на цвеќето, на зеленилото. Ќе имаме и перформанси од страна на некои изложувачи, како се одгледува цвеќе, како се одгледуваат дрвата, така да на лице место може посетителите да се уверат, да побараат совети и сѐ што ги интересира. Оваа година на манифестацијата ќе се претстават повеќе од 37 изложувачи, цвеќари и фирми за хортикултурно и пејзажно уредување, институции и невладини организации од областа на екологијата. Манифестацијата ќе биде отворена до 18 часот во недела на 13 мај.